Драги ученици, јас сум Дарко Ристески, професор по македонски јазик и литература во гимназијата Мирча Ацев во Прилеп. Денес, на овој видеочас, вие ќе се запознаете со новата тема по предметот македонски јазик и литература за трета година. Новата тема и втора по ред е историја на македонскиот јазик, а првата наставна единица од оваа тема е македонскиот јазик во втората половина на 19. век. Предходно да ве подсетам дека ја обработивме темата наука за јазикот, во чија основа спаѓаа лекциите «Основни поими за јазик, говор и јазичен знак», «Јазиците во светот», како и лекцијата «Класификација на јазиците во светот». Денес, преку оваа наставна единица, вие ќе се запознаете со историските и обштествено-политичките услови кои што влијаеле врз развојот на македонскиот јазик токму во втората половина на 19. век. Во втората половина на 19. век, македонскиот народен јазик се употребувал во повеќе области на меѓусебното општење во Македонија. Но неговата употреба во голема мера била спречувана од пропагандите на соседните народи, кои што во тој момент ја искористиле и ја злоупотребиле македонската положба во Турската империја. Соседните народи со различни средства се обидувале да го асимилираат македонското население со цел да ја представат македонската територија како своја. Исто така имале за цел да го исфрлат од употреба македонскиот јазик и да го наложат своето име и јазик во Македонија. Во втората половина на 19. век, македонскиот јазик станува основен белег на македонскиот културен и национален идентитет. Истовремено, македонскиот јазик станува моќно средство во борбата против насилната асимилација. Процесот на оформување на македонскиот литературен јазик се одвива заедно со контекстот на борбата на македонскиот народ за слобода. Овој контекст е и во верски, и културен, и национален поглед. Затоа, во втората половина на 19. век, се изделуваат три обштествено-историски контексти во развојот на македонскиот литературен јазик. Трите обштествено-историски контексти во развојот на македонскиот литературен јазик се црковно-училишната борба, културно-преродбенската борба и национално-политичката борба. Сега ќе кажам збор 2 за секоја од овие борби. Црковно-училишната борба имала за цел да ја возобнови македонската православна црква, то цел да го воведе македонскиот народен јазик и во училиштата, и во црквата. Оваа борба е насочена прво против грчката црковна пропаганда, а потоа и кон бугарската и српската. Црковно-училишната борба се одвивала во рамките на македонските црковно-училишни општини. Културно-преродбенската борба имала за цел културно да го издигне македонскиот народ. Оваа борба се одвива преку личните и заедничките интереси на македонските преродбеници и таа се представува преку нивната уметничка литература, а исто така се представува и преку собирањето и афирмирањето на македонското народно творештво. Например, тука паѓа и големиот собирач на народни умотворби Марко Цепенков. Национално-политичка борба. Национално-политичката борба имала за цел национално ослободување и обединување на македонците со нивно официјално признавање како одделен словенски народ и признавање на македонскиот јазик како официјален во рамките на македонската држава. Оваа национално-политичка борба се одвивала преку организациони форми на отпор против Турската империја и против тугите пропаганди во Македонија.
На наредниот час ученици ќе се запознаете со изборот на диалектната основа на македонскиот стандарден, односно литературен јазик.